Здраво, ова е 369-тото издание на Видеологија со Златко Ѓерески, дигитарен краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Black Dog од Гуан Ху, во кој станува збор за Ланг, глумен од Еди Пенг, кој по ослободувањето од затвор се враќа во родното селце во северозападна Кина. Се приклучува на патролата за ловење кучиња од улица за престојните Олимписки игри во Пекинг во 2008 година, само што ќе се поврзе со едно озлогласено црно куче и ќе станат неразделни пријатели. Несомнено дека највпечатлив кадар е во ведниот, во кој чопор кучиња ќе јурне во еден автобус. Кучињата ги има насекаде низ улиците на селото покрај напуштените градби, подготвени за уривање, но не секое куче вреди подеднакво. Симптоматична е првата средба помеѓу Ланг и црното куче преку маркирањето на својата територија. Иако Ланг е по дирекции да го улови кучето, се зближуваат судната ноќ во камион насреде ветришта и виулици и карантинот потоа, така што нивното приближување не е изнасилено, туку е производ на обострана грижа. Тука ќе си дозволам да ја впрегнам паралелата на затвореникот и заробеното куче со ловна уцена, заробеништо кое затвореникот има можност да влијае за да прерасне во пријателство, како што претпоставам дека не му било понудена таа можност за реинтеграција. Нема флешбек во филмот, односно за Ланг немаме предложка, освен тоа што би го констатирале од диалозите за него, но може да дојдеме до конклузијата дека е убиец кој се кае за стореното, кога затворот го направил реклусивен, иако порано бил популарен во местноста. Кога се враќа друг мафијаш, раководи со селото, кое е променето, додека неговиот живот запрел за трешетки, па на Ланг дури не му е дојдено да лови кучиња, особено кога ескалира ситуацијата со грабањето дури и на миленици, кои тој ги ослободува, односно нема срце тој за таа работа. За него знаеме дека свири гитара, вози мотор, ги сака Pink Floyd, значи рокер во душа, индивидуалист кој се држи до нормативите на правецот, особено кога се спротиставува на неправдите на мафијашите кои узурпираат невин народ, кој го одмаздува Ланг. За разлика од него, обезволениот пријател кој му вика кој свири денес воопшто, го иритира Ланг, кој не е дефетист, барем не кон музиката која го одржувала во живот, па штом не можел да свири во затвор, срамота е да се искусува слободата, а да се нема рестрикции и волја за свирење, а талентот да биде неминовен и кај него, и кај неговиот пријател. Ќе преюдицирам, но Led Zeppelin имаат истоимена композиција како насловот на филмот, која го отвора четвртиот нивен албум. Своевидна индигнација има во соодносот со родителот и неговата празна зоолошка градина, кој се теши со алкохол до смрт. Впрочем, пустелијата не само што бе доловена со пустината Гоби, туку со волја на магичниот реализам се запоседнуваат кога ќе се ослободат животите за време на еклипсата. Малтене гледаме кинески модерен вестерн, само што протерувањето на корумпираниот шериф е малку потешко. Мора да напоменеме дека Вујкото ќе ви биде познат затоа што него глуми Джија Жангче, режисерот на одличниот Ashes Purest White, кој се појави пред камера. Поаѓајќи од потребата да се сними со кучиња и змии, не верувам дека воопшто лесно било да се работи со тигар, кој секако дека е своеволен и неконтролив. Со изобилие на кучиња, човекот секогаш ќе најде начин да профитира од нив, од нивни борби или трки, само што цел све знае дека кучињата завршуваат и на мени во Кина, но можеби не им одговарало на кинеските цензори таа слика и прилика на гостување. Реваншизмот на кој подлегнува Ланг е орудие кое е најчесто употребено во акционите филмови од 80-тите, па и самите пасажи како тој вози на мотор низ пустината е налик Mad Max, но во третиот чин, без разлика на преносното значење на потомството, нужно е да се потсетиме како дојде до нанесување на животозагрозувачки најголемите безмилосни животни, луѓето. А последниот кадар многу ме потсети на летонскиот анимиран филм Away, кој исто така тангираше моторциклисти животно, како роварат низ дивината. Куриозитет е тоа што ова е првиот филм во Германија, државата во која не ми е јасно зашто од 2025 година инсистираат секој филм да биде дабиран. Гласовите на актерите биле создадени на германски со вештачка интелигенција.
Можеби е почеток на некаков тренд во земји каде се уште се насинхронизира, не знам. Листата на филмови на поврзување со мажи и кучиња е нормна, од Beethoven и Old Yeller, преку Wendy и Lucy, Togo, од A Boy and His Dog до A Man and His Dog и John Wick и наназад, но кога се кучиња во прашање, ненаменливо достигнување ќе биде унгарскиот филм White God, барем за мене. Аналогија може да се направи и со друг актуелен азиски неонуар, односно The Wild Goose Lake, ако се движиме по жанровска основа. Мала е работата на композиторот Бретон Вивиан, чија музика, освен диегетската, која поизразита станува кога патрулираат низ падините со кучињата во таа магична сцена, за да се засили за чуденоста, ама штом пушти Mother од Pink Floyd на касетофон, веќе знаеме што човеково прашање. Згоре на тоа Hey You е на end credits, така што доста кучиња се уловени и продадени за да се добијат правата на композициите од Pink Floyd. Matthew Laclau од Ash is the Purest White, A Touch of Sin и The Wild Goose Lake е назначен како надзорник на монтажата, со тоа што има постојани временски скокови напред во хронологијата на настаните, па со оглед на редуцираниот говор и забрзаниот од помеѓу кадрите, се добива впечатокот дека гледаме интенционална и редактивна форма. Веј Жегао е кинематограферот кој снима 35 мм филмска лента во екстремно широк аспект 2:47 наспроти 1, па затоа многу лесно е да се исцрта самотен лик во екстремно широк план насреде испразнетите руини, кој исто така го користи широкиот формати за да направи чести швенкови налево и надесно, панорамски кадри во кои го уловува действието и држејќи е на значајна во известен степен дистанца од протагонистот и животните. Кинескиот режисер Гуан Ху има обемна филмска кариера, која започнува да ја реализира со долгометражни играни филмови уште од средината на 90-тите, со Дърт од 1994 година за медицинската сестра и раководител на рок барот кои се знаат од мали нозе, но се разделиле нивните животни патишта. Потоа го снима The Street Rhapsody од 1996 за таксистот и неговите ноќни средби со патниците, меѓу кои е и виолончелистката. Потоа Midnight Walker од 1998 година за убиецот кој го признава убиството на полноќниот радио диџеј во емисија, завршувајќи ги 90-тите со четвртиот долг Goodbye My 1948 во 1999 година, периодичен филм за учениците кои крадат оружје. Во 2000-тите почнува да работи на малиот екран, дали се тоа ТВ филмовите како Minibus, серијата Black Hole од 2001, The Winter Solstice, The Story of Workers from Village, а во овој период го снима и долгиот Eyes of a Beauty од 2002 година, во кој имаме пресретнување на различни женски ликови со кинеската убавица, потоа Who Stole My Happiness од 2009, како и Као од истата година за селанецот кому му припаднала должноста да се грижи за специјалната селска крава, филм со кој за прв пат се пробива на западните фестивали, играјќи во Венеција. Хиперпродуктивниот режисер продолжува да снима ТВ серии со 30 на епизоди и во 10-тите, како The Outlander, Troubled Times, Three Brothers, We Are the Best 10 Years, Candle in the Tomb, The Weasel Grave, но тоа воопшто нема да го попречи во работењето на неговите играни филмови Design of Death од 2012 година за нерасветленото убиство на непопуларниот жител во селото, смрт за која секој имал по некој мотив, потоа The Chef, The Actor, The Scoundrel од 2013, филм за колера во Втората светска војна, потоа Mr. Six од 2015 за синот на злогласениот истоимен криминалец кој треба да стекне почит од непријателите и учествува во романтичната антологија Run for Love од 2016 и My People, My Country од 2019. 25 годишна кариера со 12 долги филма, очигледно дека им станал миленик на кинеските цензори, особено во филмот за херојскиот подвиг на кинеските војници под опсадата на јапонците во The 800 од 2020, додека пак воената борба со корејците ја опфати во воениот епски The Sacrifice од 2020, но овие филмови играат исклучиво во Шангај, Пекинг и останатите кинески фестивали, пред милиони гледачи. Black Dog има достигнато најголем успех на западните фестивали, а истата година режираше уште еден филм, A Man and a Woman, за мажот и жената кои бегаат во Хонконг и завршуваат во ист хотел, без нивно знаење, кој ги дели еден зид.
Тоа значи дека ќе продолжи да работи и нови серии, како The Heroic Age и Once Upon a Land, но исто така ќе работи и на филмот Dong-ji Island, за бродот полн со британски војници кој е торпедиран и завршуваат преживеаните на крајбрежјето. Од понудената филмографија може да забележиме дека со години цели да ја задоволи власта со филмови кои говорат за куражот и херојствата на кинеската војска во Втората светска војна. Но исто така снима и филмови за руралниот предел, каде во микросветот на кинеското село се одвиваат невообичаени настани, кои сметам дека му се повпечатливи од епските воени саги. Секако, не смеат да се занемарат и љубовните мелодрами за нереализираните врски. Сепак, жанровски не се разликува од плејадата на неонуар филмови за повратникот во домот, кој треба да се одмаздува на злосторниците и дојде до своето покаяние. Штур е филмот на ликови, особено на женски, покрај девојката од циркусот со слободен дух, налик него, а тие што ги има, како одмаздовољубивиот Вујко, не дека имаат некоја тежина. Има сцени, убави за око, како што е Еклипсата и животните, иако смисловно немаат место во делото. Филмот имаше својата премиера на Канскиот филмски фестивал во Uncertain Regard селекцијата, каде ја освои главната награда, а потоа играше во Мелбурн, Атина, Бусан, Токио, Палм Спрингс, Гетеборг. Јас го гледав на Интернационалниот фестивал на филмска камера Браќа Манаки, каде за жал не освои ниту една камера 300, но беше награден во Ваљадолид, Варшава, Лисабон и беше номиниран за Gotham и Independent Spirit. Додека пак Playtime и The Forge го дистрибуираа филмот во светот. Филм за поврзаноста на еден ослободен затвореник и заробено куче, кои се наоѓаат еден со друг во пустелијата на безнадежниот свет, станувајќи неразделни пријатели. Важно е, од време на време, да се подсетиме дека меѓусебната грижа спасува животи, без разлика на кој вид припаѓате. Ако мора да го еволуирам, тогаш Black Dog од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 369-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последнете и постанатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!